Колку што релите го манифестира спортскиот дух и познавањето на сообраќајните вештини кај понежниот пол, во иста мера оваа манифестација има благородна и значајна цел, а тоа е подигање на свеста за безбедност во сообраќајот, подобрување на сообраќајната култура, почитување на правилата и прописите во сообраќајот. Традиционално и оваа година се одржа спортскиот настан Мартовско женско авторели, кој почна на плоштадот во автокоманда со спретно возење, а потоа продолжи по градската сообраќајна мрежа. Релито е во организација на Општина Газибаба и автокартинг клубот Примо, а се одвива под мотото Месец на жената и Месец за безбедност во сообраќајот. Целта е прво да го одбележиме месецот март, месец на жената, а второ преку ова рели да испратиме и порака до сите учесници во сообраќајот дека ако сакаме да имаме помалку сообраќајни незгоди, ако сакаме да имаме повеќе помалку прекршоци сообраќајни, единствено само треба, значи, да ги почитуваме сообраќајните правила, сообраќајните прописи, да се однесуваме совесно и внимателно при возењето. Исто така и за сите учесници останати, и пешаците, и велосипедистите, апелот е само така можеме безбедно да учествуваме во сообраќајот. Општина Газибаба во континуитет работи на подобрување на инфраструктурата, на одржување на патиштата, изградба на пешачки и велосипедски патеки, изградба на пешачки мостови, онаму каде што треба се поминат улиците, булеварите. Но сепак тоа не може да биде доволно, доколку сите учесници во сообраќајот не дадат свој придонес, а својот придонес го даваат со почитување на правилата и прописите во сообраќајот. Дел од учесничките силно ја подржуваат оваа традиција. Прв пат сум учесник на ова женско авторели. Се пријавив чисто заради дружење. Не е битно кој дали се мажи или жени, значи битно е да се учествува. За прв пат, да, за прв пат учествувам оваа година. Супер, одлично. И друг пат сум била, меѓутоа во публика, сега сум надпреварувач. 20 години. Кој е подобар возач? Мажите или жените? Па не правам ја разлика во тоа. Има и жени добри возачи, има и мажи добри возачи. 50-50. На кога ми е второ надпреварување тркање, се пријавив, ете, ради дружба, прво, а потоа искуството, нели, да го покажеме она што го знаеме. Исто во ова женско авторели. Ова манифестација прераснува не само во еден препознатлив спортски хепенинг, туку и во настан преку кој неговите учесници, представничките од понежниот пол, ја афирмираат пораката за зголемена безбедност во сообраќајот.